Американскиот председател Барак Обама и израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху продолжуваат со нивното несогласување околу рамковниот договор за иранската нуклеарна програма постигнат во минатата недела. Во исто време продолжуваат и несогласувањата за договорот во американскиот конгрес. Председателот Обама оцени дека рамковниот договор за нуклеарно разбирање со Иран е шанса која се дава еднаш во животот, со цел да се спречи Иран да развива нуклеарно оружје и да се постигне мир на Блискиот исток. Во интервју за весникот New York Times тој додаде дека можните придобивки од договорот далеку ги надминуваат потенцијалните опасности. Представници на Иран и на Шесте светски сили на 2 април, по неколку месечни преговори, постигнаа рамковна согласност за контроверзната иранска нуклеарна програма. Сега, до 30 јуни, треба да биде постигнат и финален договор. Обама додаде дека Израел има право да биде загрижен со иранската нуклеарна програма, но нагласи дека Соединетите држави ќе осигурат со финалниот договор да бидат спречени сите израелски сомневања околу иранските намери. Обама при тоа изјави дека американската одбрана на Израел останува цврста. И покрај тоа, израелскиот премиер Нетанјаху повтори дека рамковното разбирање представува историски лош договор. Тој во интервју за CNN оцени дека договорот не ја враќа назад иранската нуклеарна програма и оти Иран и натаму задржува голем дел од нуклеарната инфраструктура. Нетанјаху наведе дека според сегашната согласност нема да биде уништена ниту една центрифуга, ниту пак ќе биде затворена некоја нуклеарна постројка во Иран. Во Вашингтон пак сенаторот Дајана Файнштајн, демократ од Калифорнија и инаку подпредседател на комитетот за разузнавање, оцени дека согласноста со Иран не претставува животна опасност за Израел, како што вели премиерот Нетанјаху. Републиканскиот сенатор Боб Крокер изјави дека е многу битно овој договор да биде одобрен од Конгресот, додека сенаторот Линдзи Греам оцени дека договорот има недостатоци, но ти може би било најдоброто нешто што можел да го постигне Обама, со оглед на тоа што, како што рече, иранците ниту се плашат од него, ниту пак го почитуваат. Во меѓувреме, командантот на иранската војска, генерал Хасан Фирузабади, кој се смета за близок соработник на врховниот верски лидер Ајатолах Али Хаменеј, го пофали успехот на неговата земја во преговорите со светските сили, што ги водеше шефот на дипломатијата Мохамад Джавад Зариф. Јавното мислење во Иран е поделено во врска со договорот. Некои екстремни конзервативци го критикуваат како предавство на иранските интереси.